Албанската академија за наука и уметности како етничка паралела на МАНУ е само идеја и таа тешко дека ќе се оствари. Поостварливо би било интелектуалци и научници од албанската етничка заедница да побараат влез во постоечката највисока научна институција и на тој начин да станат академци. Премиерот Мицкоски, но и челниците од Вреди признаваат дека за оваа тема има различни мислења, но тие не ја разнишаа ни за милиметар владината коалиција. Мицкоски вели, иако владините партнери имаат различни ставови, дали да се формира нова академија или пак албанските научници да се приклучат кон МАНУ, на крајот мнозинството ќе ја донесе одлуката. Треба да работиме во насока на тоа да ја збогатуваме со научна мисла и со научници. Тоа е иднината. Иднината не е во поделби, туку иднината е во обединување. Така што ценам дека во оваа насока треба да се развиваме понатаму. Имаме искрена соработка, имаме принципиелна соработка со сите коалициони партнери, и со коалицијата Вреди, ВЛЕН, и со политичката партија Знам. Во овие пет недели, би рекол, откако сме нова влада, навистина имаме една убава принципиелна соработка. Со сличен став и првиот човек во здравство, Арбен Таравари. Според него, сите идеи кои се однесуваат на науката се добри, но за идејата за Албанска академија, која ја иницираа четири општини, подоцна ќе бара решение кое ќе биде прифатливо за сите граѓани. Несогласување немаме ние, ова ни беше програмска определба, уште кога беше кампањата пред претседателски и парламентарни избори. Секогаш идеите што се за наука и за уметност, ја мислам дека се добри и убави, така да за сега почнавме како иницијатива од четири општини, ја се надевам дека понатаму ќе изнајдеме решение кое што би било прифатливо за сите кои што живееме во Република Македонија. Според коалицијата Вреди, проблем не се само академците, туку незадоволство има и затоа што досега највисоката научна институција не ги отворила своите врати и за помошен персонал. По многу дебата, по многу барања, значи има тројца, четворица академици, но нема ни еден вработен во МАНУ, значи ни кафе кувар нема. Актуелни академци и експерти коментираат дека е неприфатлив предлогот паралелно на МАНУ да се формира друга таква институција. Според нив, и во актуелниот состав има Албанци, но изборот во институцијата се темели на високи и строги критериуми.